Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, тоа што беше кажано во вчерашната изјава на првиот човек на струмичкиот огранок на ВМРО-ДПМНЕ Зоран Пакетов е во најмала рака ноторна лага. Тврдењето дека општината нема контакти со граѓаните и не ги следи нивните потреби е став кој е сосема спротивен од вистината и реалноста. Буџетот на општина Струмица веќе 9 години се креира токму врз основа на барањата и потребите на граѓаните од урбаните и месните заедници. Порано, покрај секојдневните контакти, тоа се правеше преку редовните средби на граѓаните во сите урбани и местни заедници, а овој пат во четири циклуси зборот на граѓаните се слуша преку програмата Форуми во заедницата, во која општина Струмица дефинитивно е лидер во државата. На форумските сесии од оваа програма присуствуваат граѓаните од урбаните и местните заедници и тие со свои предлози учествуваат во партиципативното буџетирање на општината. Тоа не може да не го знае господинот Пакетов и советничката група на ВМРО-ДПМНЕ, кога негови сопартијци, советници, присуствуваа на две од досегашните четири форумски сесии. Па сепак, и покрај изнесените лаги, општина Струмица им благодари на луѓето од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ поради тоа што конечно сфатија и тие дека треба да се интересираат за потребите на граѓаните.